Недостатокот од техничка опременост и возила за справување со шумски пожари и пожари на отворено се уште е главен проблем на локалните институции во Делчево и Македонска Каменица. Проблем кој што денес беше ставен на маса во рамки на состанокот во Организација на Дирекцијата за заштита и спасување и Регионалниот центар за управување со кризи. Значи, имахме многу конструктивни предлози од страна на сите присутни. Претежно се фокусиравме на превенцијата која може да се изврши со цел да се спречи таа појава на нови пожари на отворен простор, при што е договорено со сите институции кои се на локално ниво да се организираат заеднички акции со цел посета на население, да се изврши едукација на население со проблемите. Беше искажена потребата од набавка на специјално моторно возило за интервенција при појава на шумски пожар, со кое до голема мера би се зголемила ефикасноста при интервенција на шумски пожар, односно нема да ни се случуваат овие големи штети кои што во овој период до сега ги имаме забележено. Еден од главните проблеми е недоволно техничката опременост на предпријатието за справување со пожари и неочистените патишта, инфраструктури кои доведуваат до споро интервенирање, успорување во гаснењето на пожарите, тешко излегување на терен. А тоа не е некоја инвестиција, тоа може да се реши на еден мирен, безболен начин, меѓутоа, на жалост, се соочуваме со тој проблем. Меѓутоа, сложените административни услови во кои работиме и живееме не ни дозволуваат да тоа го направиме на брз начин. За набавка на делови потребен е тендер, тендерите одат споро, деловите кои ни се потребни за поправка на машините, исто така, или веќе фирмите не ги набавуваат или не се произведуваат. Од локалната самоуправа велат дека со аплицирање преку меѓународни проекти може да се дојде до решавање на дел од проблемите, што се однесува до обезбедување на услови за локално делување на терен. Еден од можните начини кои што беше овде констатиран, сите се согласивме дека е и можноста за изготвување на проекти и проекти негово аплицирање преку гранично кросборде со работка со некои од пограничните градови со Република Бугарија. Нормално заклучоците и предлозите од оваа среда, од овој состанок, ќе бидат предложени на Советот на Обштина Делчево, до градоначалникот на Обштина Делчево, сето тоа ќе се искоординира и доколку се најде заеднички јазик, доколку се изгласа, ќе се аплицира тој проект со цел да се надминат тие материално-технички проблеми и да можат сите чинители да функционираат нормално. Инаку во 2016 година на територијата на општина Македонска Каменица и Делчево регистрирани се 18 пожари на отворен простор, додека само до април 2017 година регистрирани се дури 28 пожари на отворено, во кои што изгореа 120 хектари шума, а нанесена е материјална штета од 120 милиони денари.